Како се реализира успешна интегрирана секција? Наставничката Весна врши избор на ученици од македонски наставен јазик кои ќе бидат дел од биолошката секција. Нејзиниот колега Арбен го прави истото со ученици од албански наставен јазик. Секој од наставниците организира прва средба со својата секција на која ги известува учениците дека тие ќе работат на проект за истражување на својствата на лековитите растенија. Тие им даваат рок од еден месец да го завршат проектот. На крај, организираат средба каде учениците од двете секции меѓусебно си ги презентираат резултатите. Дали е ова успешна интегрирана секција? Не. Во успешна интегрирана секција, учениците самите избираат да учествуваат во една заедничка секција, водена од двајца наставници, и тие соработуваат во мешани групи при реализацијата на сите активности. Затоа, истата би изгледала вака. Наставниците Арбен и Весна објавуваат повик за учество во биолошката секција. Тие оформуваат етнички мешана и балансирана група од пријавените ученици. На првата средба, учениците заеднички ја договараат темата на која ќе работат, глобалното затоплување. Тие се среќаваат на секои две недели и заеднички работат на истражување за ефектите на глобалното затоплување. На крајот на полугодието ги презентираат своите резултати пред своите соученици и локалната заедница. Ја гледате разликата? Една секција на иста тема, сите заедно. Заедничка соработка и меѓусебна почит. Тоа е меѓуетничка интеграција.